Здраво на сите! Добро дојдовте во денешната училница. Јас сум Џенан Ризвановиќ, наставник по биологија и денеска ќе ви презентирам една лекција за 9-то оделение со наслов Монохибридно крстување во генетиката. Она што ви е потребно за да го следите овој час е вашето внимание, тетрадка и пенкала. Што ќе научиме после оваа презентација? Ќе научиме што е тоа монохибридно вкрстување, како се одвива вкрстувањето, кои фактори влијаат врз карактеристиките и што се тоа алели, генотип и фенотип. Монохибридно вкрстување е метод на проучување на една наследна особина помеѓу два различни индивидуални организми, односно крстување на гените од едниот родител со гените од другиот родител, што се добива нова генерација која што има слични или исти карактеристики. Грегор Мендел, кој се смета за татко на класичната генетика, прв успешно го изведува овој метод. Тој го проучувал грашокот и преку монохибридно крстување ја разбрал разликата помеѓу доминантните и рецесивните гени и како тие се изразуваат. Еве ова на сликата е Грегор Мендел. Сега ќе видиме како се одвива вкрстувањето. Мендел го наблюдувал и го проучувал наследувањето на обликот на семето на грашокот преку вкрстување на една линија од генерација која тоа нарекол родителска или парентална генерација, која дава мазни семиња и друга линија која дава збрчкани семиња. Сето ова ќе го представиме шематски, така да ќе ве замолам во вашите тетрадки да го запишете сето она што го гледате на оваа презентација. Како што кажавме, во родителската генерација тој ги вкрстил мазните и збрчканите семиња. Тој приметил дека мазните семиња секогаш се доминантни, односно се носители на доминантните гени, а збрчканите семиња се носители на рецесивните гени. Знаеме дека доминантните гени секогаш се изразуваат повеќе за разлика од рецесивните гени, па така во некоја генетска комбинација кога имаме доминантни гени, секогаш доминантните карактеристики ќе бидат поизразени. Тоа ќе го видиме и во првата филијална генерација. Направете го поврзувањето на истиот начин како што ќе го направам и јас сега. Поврзете првата голема буква со првата мала буква, односно доминантните гени со рецесивните гени и ќе видите дека на тој начин ќе добиете повторно мазно семе поради тоа што е носител на доминантниот ген. Истото направете го со следните генетски комбинации и ќе видите дека ќе се добијат сите мазни семиња. Значи, во првата филијална генерација, сите семиња се мазни, поради тоа што сите семиња го содржат доминантниот ген. Значи, штом ќе се појави доминантниот ген, автоматски знаеме дека семето ќе биде мазно. Но, што ќе се случи во втората филијална генерација, ако ги поврземе двете семиња? Значи, ако го поврземе ова семе со ова семе, дали тогаш ќе се добијат истите резултати? Поврзувањето можете да го направите на истиот начин како погоре, но можете да го направите и преку оваа табела, каде што ги пишувате двата доминантни гена и двата рецесивни и ги поврзувате. На тој начин се добиени овие резултати, но ќе го видиме тоа и представено шематски. Во втората филијална генерација, кога ќе се спојат две семиња од првата филијална генерација, се добиваат 3 мазни семиња и едно збрчкано семе. И можеме да видиме јасно дека кај мазните семиња повторно се наоѓаат доминантните гени, за разлика од збрчканото семе, каде што имаме само рецесивни гени и поради тоа е добиено збрчкано семе. Значи, ова е шематски приказ, а Грегор Мендел, кога го правил методот, добил однос 3:1, односно во втората генерација Мендел добил 5474 мазни семиња, а 1850 збрчкани семиња, што го дава односот 2,96:1, односно 3:1, ако заокружиме. Значи, 3 пати повеќе има мазни семиња од збрчкани семиња. Се надевам дека ви беше јасно ова. Можете да паузирате, да го пуштите од почеток и на крајот ќе имаме повторно една вежба во која што ќе го извежбаме истава. Сега да кажеме нешто повеќе за се оно што е поврзано со гените. Алелот представува алтернативна форма на еден ген и обично постојат по два алела за даден ген, така што алелот може да се смета за една половина на генот.
Хромозомите во телесните, односно соматските клетки, се здружени во парови, кои што се нарекуваат хомологни хромозоми. Како што можете да видите на сликата, исто така, прикажани се хомологните хромозоми, од кои што едниот е од мајката, вториот е од таткото, и истите содржат алели, односно гени. Тие може да бидат најразлични комбинации, затоа што подоцна може да дадат најразлични карактеристики кај потомството, но секогаш се комбинација на гени од мајката и од таткото. Комбинација на алели кои што се наоѓаат во телесните клетки на организмот се нарекува генотип. Кога човекот има две идентични алели за одредена особина која што се означува со две исти поголемина букви, како што се две големи А или две мали А, тогаш станува збор за хомозигот. Додека пак кога некој човек носи две различни алели за одредена особина, што се означува со две различни поголемина букви, значи една голема и една мала буква, станува збор за хетерозигот. И имаме комбинација на доминантен хомозигот, кој што е двете букви се големи, имаме доминантен хетерозигот и рецесивен хомозигот. Вистинскиот изглед на организмот, односно збирот од сите негови особини настанати под дејство на генотип и условите на надворешната средина, се нарекува фенотип. Фенотипските особини може да бидат квалитативни и квантитативни. Квалитативни особини тие се одредуваат со еден ген или мал број на гени и средината нема никакво влијание на нив. Значи дека надворешната средина не може да влијае на промената на гените. Тоа можеме да го видиме најдобро преку пример со човечките крвни групи, каде што тие одредуваат еден ген и тие не се менуваат под влијание на надворешната средина. Значи дека нашите крвни групи не може да ги одреди надворешната средина, туку само гените кои што сме ги наследиле од нашите родители. Квантитативните особини тие се одредени од поголем број на гени, полигени, и средината може да влијае на нив. Значи најдобар пример за тоа е дека на физичкиот раст на човекот може да влијае храната. Исто така на бојата на кожата може да влијае исто некој надворешен фактор, сонцето и така натаму. Сега, за крај би сакал да направиме исто така една вежба, каде што ќе видиме дали сте го совладале монохибридното крстување. Во родителска генерација, препишете го, имаме виолетов и бел цвет. Напишете ги буквите, односно гените, кои што мислите дека треба, и да видиме што ќе добиете во првата филијална генерација. Можете слободно го паузирате видеото, да решите, но еве ние ќе продолжиме. Во првата филијална генерација се добиваат сите виолетови цветови, поради тоа што виолетовата боја е доминантна и како што видовме во претходниот пример, секогаш кога има доминантен ген, секогаш се појавуваат доминантните карактеристики и затоа сите цветови се виолетови во првата филијална генерација. Но што ќе се случи во втората филијална генерација? И повторно, на истиот начин решете, напишете ги вашите одговори, паузирајте и видете дали е точно. Јас сега ќе продолжам и ќе видиме дека во втората филијална генерација добиени се 3 цвета со виолетова боја и еден цвет со бела боја. Односно, тоа е истиот однос 3:1, каде што има 3 пати повеќе виолетови цветови од бели цветови. Се надевам дека сите точно одговоривте и дека го совладавте овој материјал. Ви благодарам многу за вниманието и ви посакувам успешна година. Пријатно!